Но за вечерва најавив да почнеме со проучување на еден аспект од планот на откупувањето на човечкиот род, од Христовата земска мисија, кој што е поврзан со неговото раѓање во Витлеем или со неговото овоплотување. И за тој аспект се водат се уште големи дебати, на кои што јас бев учесник и сведок последниве неколку седмици, затоа што околу тоа прашање во христијанскиот свет, а и меѓу адвентистите на седмиот ден, постои се уште едно големо неслагање по тоа прашање. Па сега би сакал да го освежиме нашето разбирање на Христовата човечка природа. Значи, тоа е аспектот за кој што сакам да проучуваме, почнувајќи ова вечер, и ако даде Господ, ќе продолжиме и наредните саботи. Значи, Христовата човечка природа, на самиот почеток ќе го прочитаме познатиот текст, што се наоѓа во првата глава од Евангелието според Јован, 14-тиот стих. Јован го започнува своето послание со јасно нагласување, своето Евангелие, се извинувам, со јасно истакнување на Христовата божествена природа. Зашто малку стана збор и на денешната прва лекција од библиската поука. Значи, таа реч беше Бог. А таа беше на почетокот во Бога, значи кај Отецот. И сега, што се случува со таа реч, со тоа Божјо Слово понатаму? 14-тиот стих вели, и Словото стана тело и се всели помеѓу нас, полно со благодат и вистина. Што стана Словото? Тело. Словото стана тело. Денеска повеќе не постојат такви преводи каде што се користи еден старословенски збор, плод. Се чуле за тој збор? Тој е вистинскиот збор. Значи, тој збор одговара на грчкиот збор саркс, сарка, оттаму потекнува саркофаг. Одговара на англискиот збор флеш. И ќе објасниме подоцна, значи, плотта, на што се мисли. Кога се рече тело, зборот тело, зашто постои друг грчки збор, сома, зборот тело повеќе асоцира на формата. Тело. Но зборот плод или сарка или флеш асоцира на квалитетот, на природата на тоа тело. Какво е тоа тело? Каква е таа природа? До него се изненадив, но не многу. Значи, реков во адвентистичкиот свет денес, некојаш постоеше согласност по ова прашање, но денес, под влијање на новата теологија, постои голема поделба по однос на ова прашање. Зашто споменав дека се уште се водат актуелни дебати за тоа каква била Христовата човечка природа. Да најави ве поточно вчера, читајки разни божикни послания на православни поглавари, што имам обичај да го правам секојаш кога е Божик или Великден, да ги читам нивните божикни или великденски послания,
најдов на едно од нив, каде што се вели дека Христос ја зел нашата падната човечка природа. И тоа ми беше за мене конечно едно долгогодишно, после повеќе годишно трагање, конечно најдов на доказ каде што некој архиепископ од православната црква потврдува дека Христос ја имал нашата падната човечка природа. Зошто? Затоа што постојат разни други спротивставени мислења според кои Исус при раѓањето во тело, при неговото овоплотување или отелотворување, значи овој збор овоплотување, за основа го има тој збор плот, таа именка што ја споменах. Овоплотување. Значи, самиот збор овоплотување, сам по себе, значи дека Исус ја зел природата на смртното и грешното тело. Она тело кое што луѓето, значи човекот, го стекнале после падот во грев. И се разбира, не само после падот во греф, току цели 4000 години после падот во греф, значи телото во кое што Христос се родил во Витлеем, било за 4000 години послабо од телото што го имале предпотопните грешници или телото што го имал Адам после падот во греф, веднаш после падот во греф. Ако даде Господ живот и здравие, ние, почнувајќи од следната сабота, ќе се позанимаваме со природата, каква била природата на Адамовото тело пред падот во греф. Ќе видиме како Елена Вајт ги дели, ја дели човечката природа на виша и нижа природа. И таква поделба постоела и во човечката природа пред падот во греф. И пред падот во греф Адам имал виша природа, која што се состои од совеста, умот и слободната волја, и нижа природа, која што се состои од апетити, желби и страсти. Дури Елена Вајт го потребува зборот страсти како дел од нижата природа, како нешто што постоело и во телото на Адам пред падот во грев. Но каква промена се случува со падот во греф, помеѓу нижата и вишата природа, и зошто после падот во греф се зборува за грешно тело, или, како што велеле пионерите на адвентизмот, за грешна природа, затоа малку повеќе следната сабота. А сега, би сакал да ве подсетам на еден убав текст кој што беше објавен и во предходната најубава, како што ја прогласив, библиска поука за Галатјаните. Во отсекот од 15 ноември минатата година, под наслов Бог го испрати својот син, како коментар на зборовите запишени во посланието до Галатјаните, 4 глава, 4 стих. А кога се исполни времето, Бог го испрати својот син, роден од жена, роден под законот. Галатјаните 4.4. Во последниот пасус, во македонскиот превод од поуката, на 59-та страница, значи библиската поука што току ја завршивме и ја проучувавме минатото тромесечие. Ке го прочитам само текстот од последниот пасус на 59-та страница. Изразот покорен на законот укажува не само на неговото еврејско потекло, значи фактот што Исус бил образан на 8-миот ден од својото раѓање како бебе, туку и фактот дека тој го носел нашето проклетство. И сега втората реченица. Било необходно Христос да ја прифати нашата грешна природа. Тоа беше објавено во поуката. Значи, оваа поука која што
толку прекрасно го ја одрази теологијата на Џон Си Вагонер, го потврди и нивното учење за човековата грешна природа која што Исус ја зел на себе кога се родил во Витлеем. Бидејќи тој збор овоплотување, значи да се стане плод, односно да се земе природата на грешното тело. Продолжам да читам. Било необходно Христос да ја прифати нашата грешна природа, бидејќи самите ние не сме биле во состојба да се спасиме. Со други зборови, Спасителот требал да дојде, да влезе во тој бунар, во таа дупка, кај што сме ние паднати, да се спушти на тоа дередже, што вели народот, за да оттаму не извлече. Соединувајќи ја сега во третата реченица од овој пасус, соединувајќи ја својата божествена природа со нашата грешна човечка природа, Христос законски ги подготвил луѓето да биде наш заменик, спасител и првосвештеник. Значи, според тврдењето на библиската поука од минатото тромесечие, за да биде наш заменик, спасител и првосвештеник, каква природа требал Исус да земе на себе при раѓањето во Витлеем? Требал да ја земе нашата грешна човечка природа. Без тоа, не можел да се квалификува да стане наш заменик, спасител и првосвештеник. Е сега, само за оваа мисла, што авторот на оваа поука ја кажал во една реченица, и Џонс и Вагонер имаат напишано цели реферати за да ја развијат оваа мисла, а апостол Павле ја развива истата во посланието до евреите втората глава. И во нашето проучување на оваа тема, ние ќе се позанимаваме со посланието до евреите втората глава. Може би нема вечер да почнеме да се занимаваме со него. Значи, со Павловото послание до евреите. Но, тоа ќе заземе централен дел од нашето проучување. Забележаме дека, откако библиската поука, после многу години ја потврди оваа вистина, а таа зборува од името на целата деноминација, бидејќи е наменета за сите адвентисти на седмиот ден, многу проповедници и теолози, кои што се слаби во верата, го променија своето мислење. Јас забележав луѓе кои што не го прифаќа тврдењето дека Исус ја зел нашата грешна човечка природа, сега да го променят своето мислење и да тврдат дека веруваат во тоа, дека ја зел нашата човечка грешна природа, нашата падната природа. Зошто велам дека таквите се слаби во верата? Бидејќи тие секогаш го прифатат она кое што им се сервира од страна на Генералната конференција. Она што водството го сервира, че кога водството зборува вистина, тие ќе ја прифатат вистината. Како што беше случај сега со ова претходна библиска поука. Меѓутоа, да бидеш јак во верата, значи да ја препознаваш вистината и да ја следиш без оглед како веруваат другите. И без оглед дали Генерална конференција во тој момент така верува или не, или тоа го сервира или не. Со други зборови, треба нашата вера да ја градиме врз база на нашето лично искуство со Божијата реч. Да не бидеме неразумни. Бидејќи ако евреите во верија биле наречени мудри затоа што го проучувале, го проверувале со писмото сето она што апостол Павле им го говорил во синагогата, тој саботен ден, тогаш сите други кои што тоа не го прават, кои што здраво за готово прифаќаат сервирани, значи дури тогаш кога водството сервира вистина, тогаш таквите се неразумни. Но фала на Бога што водството минатото тромесечие сервираше вистина, па сега мнозина се утврдија во таа вистина. Макар и тие, како што ги нареков, слаби верници. А во тука спаѓаат и теолози, и проповедници,
И тие беа слаби, бидејќи секојаш се угледуваат на водството. Сега би сакал да прочитам еден друг текст. Ќе отвориме сега во првото соборно послание на апостол Јован. Значи, од неговото евангелие се префрламе на неговото прво соборно послание. И тука имаме една многу важна мисла, која што е поврзана со Христовото раѓање. И сосем важно предупредување, како такво. Значи, прво соборно послание на апостол Јован, или прво Јованово послание. Прво ќе прочитаме еден стих во втората глава, 18-тиот, а потоа уште еден, уште два, поточно од истата глава. Значи, втора глава, 18-ти стих. Во сличен тон како и апостол Петър, и Јован вели чеда последен час е. И како што сте слушали дека ќе дојде антихрист, и сега веќе се појавија многу антихристи, од тоа разбираме дека е последниот час. По што разбираме дека е последниот час? По тоа што се појавиле многу антихристи. Уште во негово време, при крајот на првиот век. Значи, тогашните христијани не знаеле, од напред ќе има уште 19 века во овој свет. Ако они знаеле таква информација, тоа ќе беше смрт на нивната вера. Меѓутоа, Господ ја крие од нас нашата иднина. Ја крие од нас иднината воопшто. За да секојаш ја градиме нашата надеж врз база на верата во неговата реч, а не врз база на однапред сервирани информации. Значи, бидејќи појавата на антихристот е најголем знак дека живееме во последното време, со самиот факт што уште тогаш во негово време се појавиле некои антихристи, како што тој ги нарекува, тоа било еден вид потик на нивната тогашна вера, да веруваат дека и тие тогаш живеат во последното време. Кои биле тие антихристи? 19-тиот стих вели, тие излегоа од нас, но не беа наши. Каква мисла? Бидејќи ако беа наши, ќе останеа со нас. Тука потоа станува збор за некој раскол, за некоја ерес во апостолската црква, за некој кој што се одвоиле, зашто зборувавме и утро. Меѓутоа, забележите што вели истиот апостол во 22-тиот стих. Кој е лажливец, ако не оној што порекнува дека Исус е Христос, односно дека Исус од Назарет е помазаникот Божиј? А кој е антихрист? Антихрист е тој кој што го порекнува што? Кого порекнува антихристот? Отецот и Синот. Денеска постојат теолози во адвентистичката црква, кој што од невнимание, јас верувам, а не од смислена агенда, се на граница да се споредат со антихристот. Бидејќи тие велат дека во Светото Тројство имињата како што се Отец и Син се само фиктивни улоги. Дека не постојат на вистина Отец и Син. Тоа е многу опасна заблуда, подеднаква опасна како и она во која што запагеле некои од пионерите на адвентистите на седмиот ден, кои што на Христа, значи на Синот, му доделувале временски почеток. Значи, како да не постоело од вечност, току му доделувале временски почеток, само затоа што Библијата учи дека Христос е роден од Отецот. Да, Христос е роден од Отецот. Христос е навистина Божји син. Меѓутоа, тоа не значи дека тој има почеток во времето. Бидејќи тоа раѓање представува
нешто што се случило во вечноста и погрешно е да употребуваме воопшто граматичко минато време, се случило. Тук станува збор за поим кој што е надвор од нашите способности за разбирање, бидејќи ние, нашиот ограничен ум не може да ја разбере бесконечност, не може да ја разбере вечност. На ист начин за Светиот Дух се вели дека тој произлегува од Отецот, како да извира од Отецот, иако постои како посебна личност. Но сега, од овој стих, каде што Антихристот се поврзува со некакво верување во поглед на Божеството, значи, оно што ги порекнува Отецот и Синот е Антихрист, вели Јован, преминуваме на еден друг критериум за тоа како треба да се препознае Антихрист. А кој е тој критериум? Во четвртата глава, ќе го прочитаме текстот од првиот до третиот стих. Значи, прво Јованово послание, четврта глава, од првиот до третиот стих. Што читаме тука? Возлюбени, не верувајте му на секој дух, туку проверувајте ги духовите. Замислете каков предизвик. Еве да се обратам на она наша јавност која што не е многу упатена во Светото Писмо, или дури сега во последно време се упатува. Ние знаме дека луѓето обично се плашат од духови. Поимот духови за луѓето во светот е поим што асоцира на страх, на хорор, на паника. Па дури и цртани филмови сега. Луѓето сега произведуваат цртани филмови во кои што се исмејуваат со ова човечко суеверие, да се плашат од духови. Но тука апостол Јован не предизвикува, не советува да ги проверуваме духовите. Сега замислите. Како може да ги проверувате духовите? Значи, место да се исплашите и избегате од некој дух, вие треба да ги проверите духовите. Како да сте вие поголеми од нив, како да сте вие нивни судии, како да сте вие нивни истражни судии. Зато и вели апостол Павле, дали знаете дека и на ангели ќе им судиме? А како се дефинирани ангелите во Евреите, прва глава, 14 стих, службени духови. И да не цитирам понатаму. И сега, што вели понатаму во четвртата глава од своето прво соборно послание апостол Јован? Зошто треба да ги проверуваме духовите? Дали се од Бога, бидејќи многу лажни пророци се јавија во светот? И понатаму, вториот стих вели, по ова разпознавајте го Божиот дух. Пошто? Секој дух што признава дека Исус Христос дошол во што? Во тело. Но тука повторно е употребен во изворниот текст зборот саркс или плод. Па, еве, да го употребиме и ние тој израз. Секој дух што признава дека Исус Христос дошол во плод или се воплотил, или се овоплотил, од Бога е. А секој дух што не признава дека во тело дошол Исус Христос, не е од Бога. Тој е духот на Антихристот, за кого сте слушале дека доаѓа, па и сега е веќе во светот. Значи, сите христијани зборуваат за Антихристот како за последниот голем Божји непријател, што ќе дојде на крајот од светот, ќе се појави на крајот од светот, како господарот на новиот светски поредок, на единствената светска влада, на единствената светска религија, единствениот светски монетарен систем, на обединетите пагански нации и така натаму. Но, што ни вели тука повторпат апостол Јован, дека Антихристот и неговиот дух и сега е веќе во светот.
И по тоа, уште тогаш, овој Христов ученик препознал дека живее во последното време. Да се позанимаваме малку со овие критериум. Со него ќе продолжиме следната сабота на вечер, ако даде Господ живот и здравје. Секој дух што признава дека Исус Христос дошел во тело е од Бога, а секој дух што одрекува дека Исус Христос дошел во плод, тој не е од Бога. Тој е духот на Антихриста. Многу интересно прашање. Токму прашањето се сведува на следното. Секој оној што признава дека Исус ја зел нашата падната човечка природа, природата на грешното тело е од Бога. Секој оној кој што тоа го порекнува, значи може да верува дека Исус се родил во човечко тело, но на тоа човечко тело да му припишува поинаква природа од ова што ние ја имаме. Како да бил Исус некој супермен, поинаква природа, поинакво тело. После воскресението, дали Исус го имал истото тело, истата човечка природа како пред смрт? Не. Значи, гледаме дека со воскресението, тоа ново духовно тело е веќе на вистина суперменско тело. Супериорно тело. Тело кое што може да патува и по Вселената, без да има потреба од скафандри, спейс шатлови. Тело кое што може да и пркоси на гравитацијата и на некои други физички закони, да влегува ни со затворени врати, например. А сепак да се храни како и нашите сегашни смртни или грешни тела. Бидејќи воскреснатиот Христос побрал од учениците да јаде нешто, не затоа што бил гладен, туку за да им докаже дека тој навистина е тело. Вели, што мисле дека гледате дух? Духот, месо и коски нема. Но јас имам. Христовото ново, воскреснато тело има месо и коски. Меѓутоа, тоа е веќе друга природа. Тоа не е ова наша падната природа со која што се родил во Витлеем и која што е содржана во овој збор од четири букви. Плот, саркс, флеш. На разни јазици. Навистина интересно. И колку за вечерва, би сакал да завршам со текстот во првото послание на апостол Павле до Коринтијаните. А со ова тема продолжуваме следната сабота на вечер, ако даде Господ живот и здравје. Значи, прво послание до Коринтијаните, 15-та глава. Тоа е она позната глава во врска со воскресението. Тука навистина има еден голем текст, па не би сакал целиот да го читам. Но еде да читаме од 45-тиот стих, па понатаму. Па така е и напишено. Првиот човек Адам стана жива душа, четирајки значи битие, втора глава, 7 стих, и човекот стана жива душа. А последниот Адам е што? Сега ова, после цитатот од битие, апостол Павле ги пишува своите зборови. А последниот Адам, или Христос, е што? Животворен дух.
Но не е прво духовното, току душевното, или телесното, не во некои преводи, а потоа духовното. Првиот човек е од земја, земјен, вториот човек е Господ од небото. Каков е земјениот, такви се и земјените. И каков е небесниот, такви се и небесните. И како што го носиме ликот на земјениот или земниот човек, така ќе го носиме и образот на небесниот. Видете колку славна иднина ве очекува. Вие ќе го носите тоа, како што јас го нареков, суперменско тело. Ќе имате таа природа која што ја имал воскреснатиот Христос. И додека Супермен е една обична фантазија, Христовото воскреснато тело е реалност која што и вие ќе ја доживеете, се разбира, со вера. И сега 50-тиот стих. А ово ви говорам, браќа, дека телото и крвта не можат да го наследат Царството Божие. Е сега, како кога воскреснатиот Христос имал месо и коски? Што подразбира апостол Павле под тело и крвта? Вториот дел стихот вели, ниту распадливоста ја наследува нераспадливоста. Значи, под тело и крв, или како што вели во жаргон, народот под месо и крв, се подразбира грешното тело. Грешното тело нема да го наследи Царството Божие. Грешното тело ќе умре, ќе се распадне. Новото воскреснатото тело на праведниците е духовното тело. Тоа е тело, опипливо тело, со месо и коски, но е наречено духовно, бидејќи има поинаков квалитет, поинаква природа од оваа сегашната, грешната. Кога велиме за некого, и тој е од месо и крв, што сакаме да кажеме со тоа? И тоа е греш. И сега, восхитувачката вистина е дека Божиот Син ја зел оваа грешна природа, ова месо и крв, а сепак останал безгрешен и покрај сите искушенија. Никогаш не попуштил на гревот, на било кое искушение. И понатаму апостол Павле, зборувајќи на оваа тема, значи, овде, кога се вели телото и крвта не може да го наследат Царството Божие, под телото постоно го потребува зборот саркс, односно плот, че грешното тело. Инако и правениците кои што живеат на небото, како денеска Енох и Илија, или Мојсей, например, или 24-те старешени, да не набројам познати и непознати други светители, тие имаат тело, опипливо тело, не се тие духови, но тоа е поинакво тело. Не е тоа ова месо и крв. Ова смртно, распадливо тело. Продолжуваме следната сабота. Нека му е фала и слава на Господа. Амин.